130 склучени брака заклучно со овој месец, 13 разводи, е статистиката од матичните служби и Центарот за социјални работи во Виница. 10% од браковите веќе згаснале. Девет сопружници побарале помош од советодавните служби во Центарот за спас на бракот. 10% од разведените бракови се на наши иселеници во странство. Споредбено статистички, бројот на разводи се заокружува на 12 до 15 годишно, а бројот на склучени бракови од 145 до 153 ланската година. Годинава, најмалку склучени бракови бележи матичната служба во село Драгобраште, само четири, а лани биле дури 13. Меѓутоа, во овој крај од Виничко, последните месеци во тренд е купувањето снаи од Албанија, претежно од реонот на Мала Преспа. Три мешани бракови веќе се склучени, а во најава се и нови. Возраста на ергените е на почетокот од петата деценија, а момите на почетокот од четвртата деценија. Неофицијално, веќе е разработена шемата за одење по невести од Албанија, а како и колку се плаќа за нив, никој не кажува. Станува збор за православни девојки кои потекнуваат од големи, но сиромашни семејства и се исклучиво добри домаќинки, коментираат наши сограѓани, а многумина ја одобруваат постапката. Инаку, мешаните бракови во Виница ги има оддамна, со италијанци, украинки, русинки, германци. Миграцијата и печалбарството си го прават своето. Во последните неколку години, само 2010 година статистички има најмалку склучено бракови 108, а дури 12 разводи. 2009 година се склучени 145 брака, 15 разводи. 2011 153 брака со 15 разводи. 30 до 35 години е критичната возраст кај сопружниците, а анализата вели, на бракоразводни чекори најчесто се одлучуваат брачните другари со основно и средно образование, но не се исклучени и високообразованите лица. Радува податокот што оваа година нема ниту еден малолетнички брак, додека претходните имаше пет, а 2008 година дури осум. Радува податокот што оваа година нема ниту еден малолетнички брак, додека претходната година имаше пет, а 2008 дури осум. Службите оваа ситуација ја оценуваат како чекор напред кај